По безмалку едномесечно затворање на главната сообраќајна артерија од Подмолје до влезот на туристичкиот центар, денеска оваа делница од магистралниот пат Охрид-Кичево е пуштена за редовен сообраќај, но само едната коловозна лента. На 7 километри пат од тука, од Подмолје до влезот на Охрид, се работеше цели 25 дена. До последен момент се поставуваше патната сигнализација, а ја нема и еластичната ограда на која што всушност и се чекаше. Од СВР Охрид со апел до возачите да внимаваат и да ја прилагодат брзината спрема условите на патот. Инкогнито. Денеска се појавили министерот за транспорт и врски Бочварски, чија посета не беше најавена за медиумите. При последната посета тој уверуваше дека до крајот на годинава ќе биде пуштен во употреба патот Кичево-Охрид, кој се гради безмалку една деценија, а требаше да биде готово 2018-та. Граѓаните се скептични. Луѓето што работаат се малку за ваква голема инвестиција треба да имаат организирано добри луѓе кои што можат правилно да го проектираат. Ја имам приметено дека на многу места денес едно прават, утре друго. До Кичево не може издеде. Не ќе може. До Подмолје, чув дека до Подмолје да се напретува, а дали до Ередром може, до Кичево, не верувам да ти кажам. Клучката кај Охридскиот аеродром е раскопана цели 3 години, а поради реконструкција на делницата од Подмолје до Охрид, бидејќи немаше пристап, престана да работи еден од најстарите хотели лоцирани на влезот во Охрид, а големи се загубите и на останатите бизнеси. Што се однесува до патот Кичево-Охрид, вице-премиерот Груби неодамна рече дека неговото завршување ќе биде на крајот на година или напролје до година, ставајќи го под знак прашање завршувањето на овој проект во предвидениот рок, што отвора простор и за нов анекс на договорот. Се шпекулира дека експресно биле сменети и членови на надзорниот орган за изграда на патот.